Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Синоќа во Лигата на шампионите се одиграа две средби од осмина финалето. Најголемото изненадување се случи во Атина, каде Олимпијакос со 2:0 го победи фаворизираниот тим на Манчестер Юнајтед. Юнајтед најавуваше победа, но вместо тоа прими 2 гола и не постигна ниту еден, па сега ќе има за што да се размислува во следниот период. Головите беа дело на Родригес во 38-та минута и на Кембел во 55-та минута. Дейвид Мојс дефинитивно не ги оправдува очекувањата. Олимпијакос пак стана првиот тим на 6 одиграни средби досега кој успел да победи на домашен терен во осмина финалето. На претходните 5 гостите победуваа и практично се најдува на чекор од следната рунда. Во првиот меч од синокешната програма Борусија Дортмунд го победи Зенит на гости со 4:2. Михтарјан, Ројс и Левандовски ја решија задачата и веќе ја однесоа Борусија на чекор од четвртфиналето. Реваншот на овој надпревар ќе биде само формалност. Вечерва се играат последните 2 дуела од осмина финалето. Шалке игра против Реал Мадрид, а Галатасарај е домаќин на Челси. Селекторот на холандската фудбалска репрезентација Луи Ван Гал најверојатно по мундијалот во Бразил ќе го преземе кормилото на Тотенхем. Челниците на лондонскиот клуб му го понудија на Ван Гал менаџерското столче веднаш по отказот на Андре Вилјаш Боаш, но тогаш холандјанецот ја одби понудата само поради обврски со репрезентацијата. Сепак, по завршувањето на мундијалот не е исклучена можноста да го преземе кормилото на Тотенхем, а тоа го призна и самиот Ван Гал. Клупата на Спарси по Вилјаш Боаш ја презеде Тим Шервуд и клубот во моментов е на 5-то место на табелата во англиската премиер лига. Хрватскиот ракометар, член на европскиот шампион Хамбург Блажинко Лацковиќ, од наредната сезона би можел да го носи дресот на македонскиот шампион Вардар. Лацковиќ и неговиот менаџер Саша Братиќ преговарале со сопственикот на црвено-црните Сергеј Самсоненко, но се уште не се познати деталите од преговорите и дали и кога Лацковиќ ќе му се приклучи на Вардар. Хрватскиот репрезентативец има освоено многу титули и медали од големите надпреварувања. Тој игра на позицијата лев бек, исто како и заселувањето за следната сезона русинот Сергеј Горбок. На истата позиција во Вардар играат и Алексеј Растворцев и Илија Абутовиќ. Во NBA лигата синоќа се одиграа 7 средби каде гостите беа поуспешни и славија на 5 од нив. Атланта без Перо Антич го претрпи 9-тиот пораз на последните 10 меча, откако синоќа загуби на домашен терен од Чикаго Булс со 103-107. Данливи уфрли 22 поена, Ноа 20, Коше и 12 скока, а Бузер 17 поени и 11 скока за Чикаго Булс. Кај Атланта Джеф Тик беше најпрецизен со 26 поени. На Кевин Лав му недостасуваше една асистенција за да оствари нов трипл-дабл во триумфот на Минесота кај Феникс од 110-101. Лав мечот го заврши со 33 поени, 13 скока и 9 асистенции. Морис даде 24, а Джералд Грин постигна 19 коша за Феникс. Харден постигна најмногу сезонова 43 поени, а Хјустон победи нагости кај Сакраменто со 129-103. Двајт Хауард мечот го заврши со 20 поени и 11 скока. Руди Геј беше најефикасен во составот на Кингси со 25 поени и 6 асистенции. До нови победи синоќа стигна и тимовите на Индиана Пейсерс и Портланд Трейл Блейзерс. За вечерва нови 10 средби во NBA лигата. Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија.